And the Oscar goes to Parasite. Јужнокорејскиот филм Паразит, кој заедно со македонскиот Медена земја беше на списокот на Академијата за филм за наградата Оскар за најдобар странски филм, освен во оваа категорија го доби Оскарот и за најдобар филм. Со тоа тој влезе во историјата на Оскарите како прв филм од неанглиско говорно подрачје која добива главната награда. Освен тоа, режисерот на овој филм, Бонг Джун Ху, доби Оскар за најдобар режисер. А, онел хал лирен кнакуна, ако је релексаво и сонен. Филмот кој зборува за продлабочувањето на јазот меѓу богатите и сиромашните во Сеул доби Оскар и за најоригинално сценарио. Джоакин Феникс го освои својот прв Оскар за најдобар актер за остварувањето во темната приказна од стриповите Џокер. Номинирани во оваа категорија беа и Антонио Бандерас, Леонардо Ди Каприо, Адам Драйвер и Джонатан Прайс. Рене Зелвегер ја освои наградата за најдобра актерка за незиниот настап како Џуди Гарланд во музичкиот филм «Джуди». Филмот за Првата светска војна, 1917, освои три Оскари за кинематографија, за визуелни ефекти и за звук, додека улогата во «Еднаш во Холивуд» му го донесе првиот актерски Оскар на Бред Пит за споредната улога како каскадер. Лора Дерн го презеде Оскарот за споредна улога како немилосрдна адвокатка за развод во филмот «Брачна приказна». Најдобар документарен филм за кој исто така беше номиниран и македонскиот Медената земја стана Американска фабрика. Документарецот во кој се зборува за една кинеска фабрика во Охајо е поддржан од продукциската компанија на Мишел и Барак Обама. Филмот Ирецот на Netflix, скапа мафијашка сага во режија на Мартин Скорсизе, кој имаше 10 номинации за Оскар, остана со празни раце.